Македонија е меѓу првите 10 земји во светот по распространетост на пушење и по вкупниот број на испушени цигари дневно по пушач. Според истражувањето на аналитика Think Tank, процентот на пушење цигари во Македонија изнесува дори 48,4%, додека во европските земји е значително понизок и изнесува 29%. Најдобар пример е Шведска, каде овој процент е 8,7%, додека во Грција и во Бугарија 27%. Истражувањето покажало дека речиси половина од возрасните во Македонија, 48,4%, користат тутун секојдневно. Односот на пушење цигари меѓу мажи и жени е 57,9% наспрема 39%. Освен што најмногу се пуши, според бројот на жители Македонија е прва и по коцкање и спортско обложување. На годишно ниво државата од лиценцирани компании за оваа дејност наплаќа по 200 милиони евра, а во неа се вработени над 10.000 лица. Што за едно општество значат овие пороци? На пропас. За омладината и случува за пропас, а старите страдат од ни. Во за никъде. Самите родители деца ги покоруваат. Нашите родители, кои беа на времето, ни даваа саве да поживеш стари и да ги цениш парите. Па лошо е, како не е лошо, лошо е. Лошо е за млади, а се повеќе млади пушат.